Dobar dan, drugari i drugarki, dame i gospoda, revolucioneri, najprve da vi zablagodaram za povećo od dva meseci uporno protestiranje protiv ova nedemokratska vlast u Republika Makedonija, za uporna borba, za podobre utre na građanite, za podobre utre na idnite generacije po državata. Еве 65 дена протестираме против неправдата во Република Македонија. Протестираме против злосторството што оваа власт и го направи на Република Македонија. Протестираме против криминалот на Груевски и Ахмети заедно. Протестираме против се она што ја уништуваше Република Македонија. 10 години под власт на ВМРО-ДПМН и ДУИ, 10 години под чизмата на Груевски и на Ахмети, Република Македонија оди постојано назад. 10 години секој сегмент од македонското општество е уништен и се враќаме назад. 10 години се разединува Република Македонија на секој можен план. И на економски, и на политички, и на етнички, и на верски. И откако почна шарената револуција, се поставуваат неколку прашања од страна на Груевски, од страна на неговата тајфа. Што е тоа што не обединило во оваа битка против Никола Груевски? Час биле тоа соросоидите, час биле некои странски служби кои што наводно финансирале ваква битка против Груевски и против Ахмети, а не го знаат единствениот одговор. И токму вечерва и од тука и од ресен, по кој знае кој пат, ќе го дадам одговорот на ова прашање. Единствен кој што не обедини сите граѓани на Република Македонија, без разлика на нација, без разлика на вера, без разлика на политичка припадност, се вика Никола Груевски. И тоа треба да му стане јасно, дека се тоа што го правеше во изминатиот период, значи обединување на граѓаните на Република Македонија во битката против таквата недемократска власт. И затоа многу граѓани на Република Македонија застанаа рамо до рамо со нас во оваа битка. Во оваа битка нема македонци, албанци, турци, бошњаци, роми кои што бараат нешто друго. Сите заеднички бараме слобода, бараме демократија, бараме правда, бараме да бидеме еднакви во Република Македонија. Во овие 10 години се на една страна сите граѓани на Република Македонија и криминалците околу Груевски. Во овие 10 години за сите нас нема правда, освен за врхушката околу Груевски, Мијалков и Ахмети. Во овие 10 години нема место за учените. Нема место за оние кои што легално стекнале диплома во Република Македонија. А на сметка на тоа, во овие 10 години не водат во државата луѓе кои што регуларно завршиле само забавиште. Се друго им е купено. Во овие 10 години се оно што требаше да биде исклучок во владењето на македонското општество ни стана правило. Во овие 10 години завладе една летаргија во кој што родителите не се борат за собствените деца. И затоа во овие 10 години имаме 600.000 граѓани што ја напуштиле Република Македонија, од кои што 230.000 се млади луѓе, образовани луѓе, луѓе во кои што нивните фамилии и државата вложиле премну да се стекнат со образование и со тоа образование да ја градат Република Македонија во просперитет. И токму тука е најголемата болка, што Груевски и Ахмети не може да препознаат дека се раѓа нов пркос во државата, дека се раѓа нов револт. Не може тоа да го видат се до моментот,
додека шарената револуција не пукна на македонската влада, не пукна на македонското собрание, не пукна на триумфалната капија. Тогаш дури сватија дека во Македонија постојат граѓани што се спремни да се борат за едината на оваа држава, да се борат против една ваква тоталитарна власт, да се борат за едината на Македонија. И затоа проба преку страх и заплашувања, ако може да не скршат, ако може еден дел од нас да уценат, ако може еден дел од нас преку повикувањата во полиција да ги исплашат, да не излегуваат, да протестираат. Меѓутоа се покажа дека граѓаните веќе не се плашат, дека граѓаните не им е страв од оние кои што ја чуваа власта во овие 10 години. Конечно сега Груевски свати дека не може ниту еден во Република Македонија кој што заедно со него го правеле криминалот, да му помогне и да го спаси. Не може ниту Горде со тефтерчето, ниту судиите со тефтерчето, ниту обвинителот, ниту Миле со хилтата, ниту било кој криминалец во Република Македонија да ги заштити. Заради тоа што секој еден кој што започнал борба и битка против собствениот народ ја изгубил таа борба и таа битка. И тоа треба да му стане јасно и на Груевски. Ја губи и ќе изгуби до крај оваа битка. Заради тоа што ние, председателот Заев, раководството на опозицијата, не сме подготвени за пазар со никој криминалец во Република Македонија. Не сме подготвени за пазар со Груевски. По ниту една цена што може да се случи. И затоа тој револт на граѓаните на Република Македонија, тој пркот што го покажуваат во секој град во Република Македонија, создава сериозен страф. И затоа изнаоѓаат изговори дека некој од специјалното јавно обвинителство ги повикувал политички да им се осветува. Не е точно. Ги повикува заради тоа што има сомнение дека правеле криминал. И ако од тоа име страв, јас вечерва им го потврдувам стравот, треба да се плашите заради тоа што мора да одговарате. Треба да се појавувате пред обвинител и да кажувате што сте правеле во овие 10 години. Еден од актерите во Македонија им пиша веднаш после првото повикување дека 10 часа со обвинител и со судија е многу да менувате рецепти за пити, а не да одговарате за криминалот кој што се го правеле. Меѓутоа, ова е порака што треба да ја разберат сите. И вашиот градоначалник, и градоначалниците, други од ВМРО-ДПМН, кои што влегуваат длабоко во криминал само да го штитат Груевски. Ова е пораката дека секој од нив ќе излезе пред лицето на правдата. И секој од нив ќе одговара за она што го прави на собствениот народ. И нема прочка. Нема заради тоа што се работи за едината на оваа држава. Денеска нема ниту еден право во Република Македонија. Нормален човек и нормален политичар што треба да застане на страната на криминалот и корупцијата за сметка на правдата и слободата на граѓаните на Република Македонија. И затоа мораме да се избориме и да ја создадеме Република Македонија таква каква што Груевски не успеа да ја направи во овие 10 години. Денеска мораме да се избориме за достоинството на секој граѓанин на Република Македонија. Мораме да се избориме за достоинството на лекарите, да им обезбедиме достоинствена плата, достоинствена заработувачка и да имаме задоволни граѓани заради тоа што лекарите ќе работат во интерес на граѓаните. Денеска мора да се избориме за достоинството на наставниците во Република Македонија, на достоинството на професорите, наместо да ги правиме административни работници, да ги вратиме во образовниот процес. Денеска мора да се избориме за достоинството на работниците. Не смееме да имаме влада на Република Македонија која што ќе се промовира во странство со ефтина работна сила. Да бараат градоначалници да има повеќе вработување за пониска плата. Ние мораме да обезбедиме
достоинствена плата за работниците, мора да им ги гарантираме нивните работнички права, да ги заштитиме како влада, а воедно и да помогнеме на работодавачите преку помош од државата, се со цел и едните и другите да почувствуваат дека државата ги штити. Денеска мораме да се избориме за достоинството на земјоделците во Република Македонија. Ненормално е да имате милиони евра субвенции, а производството да паѓа во Република Македонија. Ненормално е заради тоа што наместо тие пари да завршуваат во джебот на земјоделците, тие завршуваат во джебот на големо поседниците од ВМРО-ДПМНЕ. Да оние кои што ги земаат земјоделските површини ги даваат во подзакуп на вистинските земјоделци. Ние мораме да се избориме за достоинствен пласман на производите на земјоделците. Тие сами ќе живеат од собствениот труд. Ама тоа треба да го направиме ако имаме искрен пристап. Не може одредена банда да купува откупни центри и овде во Ресен и во Кочани за Оризот и при тоа грујевски да покажува со прст кон опозицијата. Опозицијата била виновна заради тоа што немало откуп. Сите земјоделци биле ВМРО, ама откупувачите биле од СДС. Поголема глупост немам слушнато. Ама го разбирам човекот во вакви маки, во вакви маки какви што ги има, мора да измислува и да бара виновници. Од тука од Ресен му порачувам. Никола, виновникот си ти и само ти. И колку побрзо ќе сватиш дека ти си виновник за собствената судбина, толку подобро ќе биде и за тебе и за тие околу тебе. А ние мораме да истраеме во оваа битка. Мораме да истраеме заради тоа што оваа битка е на самиот крај. Многу скоро Република Македонија ќе мораме да ја ослободиме од прангите на една ваква власт. И при тоа да ја создадаме Република Македонија по принципите за кои што се боревме во сите овие 10 години, во кои што интензивно се бориме во последните 2 години. И ова што го прави на Република Македонија како зло во овие 10 години. Во секое зло, знаете дека има и нешто добро. Од целиот овој период има две добри работи. И тие треба да ги потенцираме. Првата работа е тоа што Македонија научи дека ваква власт во ниту еден момент не смее да и се повтори поново на Република Македонија. И ваква власт никогаш Република Македонија не смее да дозволи да има. И втората добра работа е тоа што граѓаните на Република Македонија видоа дека не смеат да дозволат повеќе да има ваква недемократска и тоталитарна власт. Туку мораме да создадеме власт која што ќе се плаши од граѓаните на Република Македонија. Не да имаме власт која што ќе ги плаши граѓаните на Република Македонија. И тоа е клучната работа и тоа е клучната порака. Кога ја испраќаме пораката дека правда мора да има за сите, тоа значи дека секој мора да одговара за собствените постапки. И тука е јасна пораката. Ке одговара и Груевски, ке одговара и Ахмети, ке одговарат и министрите кои што заеднички ја пљачкаа Република Македонија во изминатите 10 години. Меѓутоа, оваа порака мора да биде и за идната власт во Република Македонија. Само чесни, одговорни луѓе, луѓе кои што ќе работат за интересот на Република Македонија, мора да бидат дел од идната власт на Република Македонија. И за тоа нема да има прочка. Заради тоа што залудна ќе биде цела оваа битка која што ја имаме. Сакам да ги истакнам двете клучни барања на Шарената револуција, двете клучни барања на Социјалдемократскиот сојуз. Едното е да специјалното јавно обвинителство не биде загрозено од Уставниот суд. И порачувам уставните суди да судат според интересот на граѓаните на Република Македонија, а не да судат според интересот на ВМРО-ДПМНЕ и на Груевски. Заради тоа што нема ништо посилно од интересот на една држава. И второто барање,
сите кривични пријави против луѓето од Червената револуција да бидат повлечени, заради тоа што не значат ништо. Спосилна порака од барањата на луѓето кои што се борат против оваа демократска недемократска власт. Нема и не може да не исплаши никој, ниту Чавков, ниту било кој негов поданик во македонската полиција. Ја знам дека најголемиот дел од македонските полицајци не припаѓаат на оваа баграна власт и не ја поддржуваат. И затоа упатувам порака да се охрабрат, да застанат рамо до рамо со граѓаните на Република Македонија и да покажеме дека единствено им должиме на граѓаните на Република Македонија. Мора да се врати професионализмот. Мораме да имаме полицајци кои што достоинствено го заработуваат своето парче леп. И упатувам порака, немој да се плашите. Немој да се плашите заради тоа што најголемиот страв за Република Македонија се Груевски и Ахмети, ВМРО да помене и ДУИ. Не е страв граѓаните на Република Македонија. Мораме да ги смедиме работите, мораме да сите заеднички со полицијата, со администрацијата, со армијата на Република Македонија заеднички да се избориме за еднината на оваа држава. А до тогаш ќе се бориме се до еден, последен, сите заеден, заради Република Македонија, за еднината на оваа држава. А наскоро ќе има и правда, ќе има и мир, ќе има и слобода, ќе има и демократија во Република Македонија. Да живее Червената револуција, да живее Република Македонија!